Почитувани граѓани, почитувани медиуми, скандалот со семејната фирма на Томовски, која што го чисти буџетот, или во бројки 5,3 милиони евра и 161 тендер, е шаблон кој што денеска го разоткриваме целосно. Зошто Томовски овие денови толку многу се труди да покаже дека нема никаква поврзаност со семејната фирма? Иако Витомир е негов татко, Кутановски негов роднина, внукот, зетот се негови, дури и неговиот број е пријавен како контакт во семејната фирма. Затоа е нервозата, затоа што се фатени живи. Како и во секоја антикорупциска борба, најважно е да се следат парите. Антикорупцискиот тим на СДСМ го следеше трагот на парите и еве го одговорот. Томовски, почитувани, е донатор на ВМРО-ДПМНЕ. Еден од оние кои најмногу сакаат да се истакнат со високи суми. Само во 2021 година донирал 8000 евра на ВМРО-ДПМНЕ. Впрочем, таа сума може да се провери токму во овај јавно достапен документ, каде што е наведено како Томовски донира средства, високи суми, на сметката на ВМРО-ДПМНЕ. 499 700 денари, 100 000 денари, 70 000 денари, 100 000 денари, редовно Томовски уплаќа на сметката на ВМРО-ДПМНЕ. И не само Томовски, и неговиот зет Кутановски е донатор на ВМРО-ДПМНЕ исто така. Семејна фирма, семејни донации. Сè е јасно. И вака парите завршуваат во Белата палата. ДКС сака јавното обвинителство да не молчат, туку да покренат истрага за конфликт на интерес и за корупција во врвот на владата на Мицкоски. Крадењето на народот мора да престане. Сите криминалци да одговараат. Антикорупцискиот тим на СДСМ продолжува да ги открива криминалите на власта на Мицкоски. Работата не е завршена. Ви благодарам.